Градот Штип вечерва е завиен во чад, исто така се чувствува и неговиот мирис. Видливоста низ улиците е намалена, бидејќи попладнево гореше густата шума над штипските села Селце, Драгоево и Пиперово. Пожарникарите, припадниците на армијата, вработените во комуналните предпријатија се бореа со огнените јазици, се правеа и пресици со градежна механизација, со цел пожарот брзо да не се шири кон штипските села. Ветерот кој што беше присутен создаваше дополнителни проблеми. Трасираниот земен пат и обрачот кој што успеавме да го направиме со механизацијата на јавните предпријатија го намали движењето на огнот и на огнените јазли, но сепак ова не е доволно за да се спречи ширењето на овој пожар. Се надевам дека во текот на утрешниот ден од воздух ќе се делува и дека ќе се забави ширењето до самите села кои што веќе се доведени во опасност. Пожарот на селото Селце е на 3 километри. На трасата на Госободот беа и дел од екипите кои го гаснат пожарот, а местното население со трактори и теренски возила помагаа со носење на вода на пожарникарите. Штипскиот градоначалник Јорданов и неколкумина пожарникари во последен момент се спасиле од огнот. Огнот не изненади сите во даден момент, но како што напоменав, целта беше да се направи обрач од земен пат кој што ќе спречи движење на огнените јазли. Буквално кажано, во последните секунди се случуваше да се трасира патот кој што ќе биде прекин на движењето на огнот. Повторно ќе кажам, многу внимателно треба да се делува. Имавме среќа затоа што околу нас беа искусни луѓе кои што добро го познаваат теренот и кои што ни го трасираат правецот на движење. Во 22 часот вечерва во Општина Штип е закажан состанок на кризниот штаб за состојбите со пожарите во штипскиот дел на планината Серта, каде веќе огнот се доближува до неколку штипски села.